здраво и поздрав до сите. Како што знаете, доаѓа пролет и треба да се изберат најдобрите парфеми за оваа пролет. Ако сакате да грмите, да мирисате секси, божествено и ултра заводливо, денеска сум ви спремил седум парфеми, што верувајте ми дека многу ќе ви помогнат да бидете забележани во друштвото, забележани од девојките и да мирисате прекрасно. Ако сакате да знаете кои се тие, останете тука. Место број 7 е Afnan 9 PM. Не е типично пролетен парфем, но верувајте ми дека за навечер е овој парфем полн погодок. 9 PM влегува како главен лик. Како што знаете, ова е клон верзија на Jean Paul Gaultier Ultra Male и е многу заводлив, многу сладок и многу секси. Буквално вика: „Еве ме, тука сум.“ Ако сакаш да те приметат навечер, ова е правиот избор. Afnan 9 PM. Место број 6 е Armaf Odyssey Tyran, или ова е клон верзија на Bulgari Tyga. Овој парфем е парфем што вика: „Ајде само на едно кафе“, а верувајте ми дека после ќе завршите до 2 сат наутро со девојката. Овој парфем е свеж, спајси, сладок, идеален за пролетни утра. Можете и на работа да го носите, можете и за излегување. Верувајте ми дека овој парфем е полн погодок. Armaf Odyssey Tyran. Место број 5 е Prada Luna Rossa. Овој парфем е свежо, среден, убав, чист, секси. Ако сакате да мирисате на парфем заводливо и свежо и чисто и секси, ова е правиот избор. Prada Luna Rossa Sport. Место број 4, еден од моите омилени за оваа пролет, а тоа е Lattafa Sheriff. Овој парфем мириса како да си излезен во парк, чисто, расцветано и јадеш јаболко. Значи, овој парфем е свеж, со вкус на јаболко, зелен, заводлив, секси. Овој парфем, верувајте ми дека го користите, нема шанси да останете незабележани во друштвото. Силно ви го препорачувам, ова е еден од моите омилени за оваа пролет, Lattafa Sheriff. И секако не може да помине пролетта без Rasasi Hawas. Ова е парфем што не прашува, само прави комплименти да ти доаѓаат од сите страни. Ако сакате да мирисате слично на Invictus, со мал твист на благо, на заводливо и на секси, ова е правиот избор за вас. Секогаш ќе те прашуваат сите што носиш. И верувајте ми, и на сите ќе им се допадне Rasasi Hawas. И место број 2, секако The Old School Acqua di Gio. Овој парфем е како туш после долг, напорен ден. Чисто, природно, убаво, заводливо, секси, свежо. Верувајте ми дека на овој парфем никогаш нема да му помине модата. Е полн погодок за оваа пролет. Acqua di Gio од Armani. И место број 1, Dolce Gabbana Light Blue. Овој парфем е пролет во шише, лимон, свежина и она чувство кога знаеш дека победуваш, она чувство кога знаеш дека ти си на врвот. Овој парфем е без конкуренција. Верувајте ми дека пали кај секоја девојка. Dolce Gabbana Light Blue. И ако имате некој ваш избор или ваш парфем, слободно пишете ми во коментар кој е вашиот омилен парфем за оваа пролет. Поздрав и се гледаме до наредното видео. Чао!